Средба со министерот за правда Филков и повлекување на предлог законот за извршители кој што во моментов е на ЕНР, бараат од Конфедерацијата на синдикални организации. Сите нивни забелешки и предлози да бидат вклучени во овој закон, затоа што со години наназад се потврдува дека истиот најмногу ги засега работниците и ранливите категории граѓани. Имаме, значи, примери за градски паркинг за 50, 60 денари, за граѓани од Куманово ни дојде со извршно решение 17.000 денари. Ова министерство се прашувам дали е за правда или за неправда. Дали министерот гледа, еве, 2 години скоро е на власт, што се случува, дали го слуша гласот на народот? Бараат доверителите директно да им ги доставуваат решенијата на граѓаните кои должат, не преку нотари и адвокати, кога сумата се зголемува неколкукратно. Во однос на честите забелешки дека адвокатите не можеле да ги најдат должниците на домашната адреса, во тој случај да се користи системот Безбеден град, кој покажува дека и како може да се најдат. И овдека се работи, верувајте, за милионски суми на пари. Има некаде околу 200, 300 илјади предмети. Ако граѓанот должи, еве сметка 1000 денари, тоа да си плати една нормална сума 1500 денари. Зошто овие дополнителни трошкови? Значи, законот за извршување треба да биде граѓанинот да си го плати главниот долг, а не да ги богатиме адвокати, нотари, извршители, трошкови, глупости да измислуваат. Да бидат разгледани застарените предмети преку 20, 30 години и ако мора да се плати тоа, да биде главниот долг, вели Ристевски. Доколку не бидат земени предвид нивните забелешки, тие најавија протести.